втора премиера на балетското студио Менада годинава. По роденденот на балерината, овој пат поискусните членови на балетското студио се представија со нова приказна Училиште за балерини. Неправдата, љубомората и борбата меѓу доброто и злото беа искажани преку танцување и музика. Како што изјави кореографот Наташа Оклеска, разликувањето на доброто од лошото е пораката која беше упатена на публиката. Идејата потекнуваше од секојдневниот живот, како што претходно кажав, од реалноста. Сакаме да дадеме една порака за целата јавност, да го препознаваат и да го разликуваат доброто од лошото. Пораката беше да се подели омразата и да се подели искреноста од другата страна. Се борја во текот на цел концерт, дојде до една борба и на крај сепак можам да кажам дека доброто победи, односно вистината победи, како што и треба во реалноста да биде. За овој настап, членовите на балетското студио Менада се подготвуваа уште од октомври. На почеток од годината, значи октомври месец, работиме посебно со секоја група, за да на крајот 2 месеци пред концерт, сето тоа го сплотиме во една целосна игра, за да настане целокупниот концерт како што изгледаше вечер. Напорната работа и вложениот труд резултираа со успех и видно задоволство и кај публиката и меѓу изведувачите. Целокупниот резултат е секако задоволувачки. Салата беше преполна, децата добро ја изнесоа играта, не добро, туку одлично. Презадоволни сме, макотрпната работа наша се исплати. Сценографијата на Училиште за балерини соодветствуваше со приказната, а синхронизираноста меѓу одлично избраната музика и елегантните движења на балерините само ја надополнуваа магичната атмосфера.